Малите, но значајни содржини кои во пресрет на тековната зимска сезона се направени на Спортско-рекреативниот центар Пониква, суштински ги подобрија условите за посетителите и љубителите на убавините што ги нуди планинскиот амбиент. Меѓутоа, задоволството на туристите во тековната ски сезона го ограничуваат дотраени ски лифтови на патеките 1 и 3. Ако единицата како така функционираше, тројката повеќе беше неупотреблива. Поради ваквата состојба, а со цел да им излезе во пресрет на љубителите на зимските спортови, градоначалникот Николчо Илиев веќе лобира кај претставници на локалната власт на местото на постоечкиот да се направи нов ски лифт кој квалитетно ќе опслужува патеката број 1. На тој начин ќе се подобри брзината на искачувањето на скијачите до горната точка, а истовремено ќе се намалат редиците кои се создаваат сега кога лифтот е бавен и со мал број сидра. Оваа зимска сезона Пониква ја посетија голем број туристи од повеќе градови во државата, меѓу кои и ученици од основните училишта кои ги прават првите чекори во скијањето. Со замената на стариот со нов ски лифт, и на нив, но и на сите почетници, ќе им се овозможат поквалитетни услови за скијање и истиот нема да биде причина да ги одвраќа од Пониква. А значајно е и тоа што ќе се подобри безбедноста на возењето.